експерт за родови прашања и колумнистка, со која сакаме да разговараме за тоа што и Amnesty International во извештајот објавен деновиве го нотира, а тоа е дека пандемијата ги уназади женските права на секаде во светот, бидејќи жените се тие што се соочуваат повеќе и потежок е нивниот товар на пандемијата, бидејќи се грижат за децата, се грижат за повозрастните, почесто остануваат без своите работни места, потешко доаѓаат до здравствена заштита и така натаму. Значи, добро утро, Виолета, ви благодарам што се вклучивте денеска во утрински брифинг. Добро утро на вас и на сите слушатели и гледачи. Ете, го дадов овој вовед за да поразговараме малку околу правата, околу женските права, до кои што тешко се дошло вие во една ваша колумна, впрочем за тоа и пишувате. Па еве, тоа е генералното прашање. Дали мислите дека и кај нас, каде што, како што известуваат и повеќе граѓански организации и повеќе нивни истражувања, не состојбата многу напредната, како да кажам, во однос на тоа како жените стигнуваат до своите права. Па дали мислите дека ова што се случува со пандемијата ќе ги уназади уште повеќе? Па би било малку прегрубо да констатираме дека пандемијата ги уназадила женските права, меѓутоа слободно може да кажеме дека ковид пандемијата во голема мера ги загрозува женските права. Имено ново настанатата состојба која што е наметна нели ковид пандемијата за многу жени значеше враќање назад кон претходно утврдените стереотипни родови улоги. Најнапред, пандемијата од аспект на здравствена заштита и превенција наметна поголема потреба нели од поголема хигиена, збориме за лична хигиена и хигиена во домот. Тоа подразбира дека жените на свој товар најпрво го имаат одржувањето на хигиената на повисоко ниво, токму поради стравот дека вирусот може да го донесеме нели дома, како што минатата година беше еуфорија, дека ќе го донесеме дури со кесите од пазар, обувки и слично. Потоа друга состојба беше тоа што останавме нели во карантини полициски час дома. Тоа подразбираше дека целото семејство во поголемиот дел од денот е дома и постојано нели се наметнува потребата од постојано готвење, пазарење, генерално менаџирање со сите домашни обврски. Меѓутоа, ова е само една првична или базична слика за она што на прв поглед можеме да го кажеме што се стави на товар на жените. Јас би потенцирала многу други суштински аспекти, како што се, например, економскиот, кој што е екзистенционален. Да. И самите го спомнавте извештајот на Amnesty International, кој што вели дека поради пандемијата ризикот од губење на работни места е зголемен на 44%. Сега, што во наши услови, во македонски нели услови, подразбираме под риск. Најпрво знаеме дека минатата година ова време се затворија градинките, училиштата, се воведе онлайн настава и многу жени, меѓу нив и многу самоохрани мајки, немаа каде да ги згрижат едноставно своите деца и беа приморани да дадат отказ од работните места. Тоа значи дека нивната екзистенција беше сериозно доведена во прашање и се уште е, претпоставува. Некои сектори пак дури и самите им даде отказ на вработените од причина што за време на пандемијата нивниот бизнис едноставно не можеше да опстои. Тоа беа угостителските објекти кои што со закони препораки беа затварани и ден денес нели се затворени. Бутиците и слично. Меѓутоа, не знам, еве овде би сакала посебен акцент да ги спомнам она што за мене е горлива тема се текстилните работнички, кои што пак за време на пандемијата работеа во полнек, во нормални услови, како во нормални услови со полни капацитети. И знаеме нели минатата година многу кластери ги имавме токму од текстилната индустрија. Се намали бројот на патници кои што ќе се возат во автобуси, се направија ротации во администрација или намалување на бројот на вработени или скратено работно време, меѓутоа тие останаа да работат онамо кај што се.
Така е, излезот од ова се што го предизвика пандемијата ќе биде и долг, а и тежок, и особено во овие сфери за кои што вие говорите. Сепак во другите земји се создадоа некои облици на така да ја кажеме женска солидарност. Па на пример една жена чуваше неколку деца за да другите одат на работа и слично. Дали имате забележано такви примери на женска солидарност или дали всушност ова се што се случува со пандемијата ќе не научи на повеќе солидарност? Па генерално низ историјата жените се познати по својата солидарност, нели, емпатичност и да скокнат први онамо каде што е потребна најмногу, нели, помош. Реално кај нас во наши услови, македонски услови или балкански услови, солидарноста жена помеѓу жена најмногу се сведува на блиските членови од семејството, нели, бабите, тетките, сестрите. Така да меѓутоа потребно и такако да се развива тој менталитет, да се развива таа свест дека на жените треба си помогнат, меѓутоа и таа жена што ќе помогне на друга жена треба самата да е доволно способна од секој аспект, па дури и финансиски, за да може да помогне. Знам дека сигурно како жени сакаме да направиме се што може за другите. Дали според вас е потребен посилен притисок врз надлежните институции, врз власта, врз оние што ги донесуваат одлуките, за да евентуално да се санираат сите овие штети што ги предизвика пандемијата, бидејќи тоа се во системот треба да се интервенира, бидејќи тоа не може, нели, поединечно да се решава. Има, нели, сега тој пакет од владата, петиот пакет на мерки се очекува, но што всушност како да се олесни тоа излегување од кризата што ја предизвика пандемијата? Па вака сериозно мора да се влие на владата и на донесувањето на сите закони и препораки кои што се носат и реформи, нели, кои што ги прават во врска со справување со пандемијата, особено од родов или женски аспект. Го спомнавте пакетот мерки. Еве да се надоврзам на четвртиот пакет мерки, каде што имаше еднократна парична помош на самохрани родители, еднократна парична помош, зборам за 6.000 денари. Бројката на оние кои што според владата требаше да добијат се 5.800 луѓе. Интересно е се знае дека кај нас се уште не постои, меѓутоа не постои строга дефиниција кои се самохрани родители, бидејќи во самохрани родители кај нас се сметаат само оние родители на кои што партнерот им е починат. И од тие 5.800 ми се чини дека беше бројка, можеби се лажам, меѓутоа беше мала бројката. Знам дека само околу 1.300-1.500 евентуално ако успеа да земат таа парична помош, затоа што истите мора да докажат дека имаат ситуацијата, односно дека се самохрани родители, тоа подразбираше да се соберат неколку документи во краток временски период да се поднесе за да може да се добие таа помош. Значи дека тоа е многу малку, 6.000 денари секој месец да се добиваат за некои се малку. Затоа што збориме, нели, за состојба во која што многу жени останаа без работно место, живеат сами со една плата, екзистира семејството. Така е, да. Дали сакавте нешто да додадете? Добро. Не, ја би сакала да го заборавиме и моментот на жените кои што се ставени во ризики од загрозување на здравјето, односно на жените кои што работат во здравството. Така е. Да. Повеќе категории се загрозени, повеќе категории на жени. Жените кои што се жртви на насилство, жените кои што работат во смени, жените кои што работат во здравството, нели, на првите борбени линии против пандемијата. Значи, повеќе категории се жени. Јас ви благодарам, Виолета, за овој првичен, да речеме, еден општ поглед на тоа што се случува во услови на пандемија со жените и женските права. Се разбира, ќе се слушнеме пак и повторно ќе зборуваме, а јас ви благодарам сега за ова вклучување. Ви благодарам за интересот.